Зона на самракот. Волкови под месечината во ментална кондиција, ни секојдневна драма помислувам на тебе. Низ ходникот на страстите, како изгубено девојченце, не застанувам, продолжувам, помислувам на тебе. Го прислушкувам зборот кој излитен од дрипа во суптилната страна на субверзијата. Повикувам, што мислиш, зверу? Велам, блефираш. Знам дека знаеш, оти те лажам. Прифати ја измамата. Знам, знаеш. Знам, знаеш. Повикувам Джандар и Дама и помислувам на тебе. Блиско е дисторзијата, бидејќи картите лажат. Тоа е нивната аномалија. Две осамени фигури се движат низ непознат крај. Небото злокобно ги следи. Джандар и Дама. Таинствените љубовници изгледа погрешно тргнале и завршиле во зоната на самракот. Никој и ништо и епопеја. Се мачи говорот како Сизиф. Глаголите не се превртуваат, остануваат вертикали. Именките низ своето салто мортале се кршат како стакло. Придавките се содруваат со туто и умондо, како ледени снеголки паѓаат во амбис, чекајќи го своето темпо секондо. Заробени моите зборови и прават атентат на Мона Лиза, сакајќи да се спасат од снежната прашина. Никој и ништо и епопеја. Со шкорче запалени зборови го осветлуваат незабележливо светот. Никој и ништо и епопеја. И последната, реалити фидбек. Кожата упива мирис на дим, а косата ја чувствувам реата во ногите. Поѓаволите. Што се случува тука? Мажи, покер. Жени во еротичен танцов занес, затворени во кафезот на субјективните очекувања. Реалити е ова, зарем не? Реалити е тоа пред телевизорот, онлайн шопинг, хотлайн лудило, без мирис, без вкус. Благодарам. Ме боли. Далматинец на нашиот сив и мокар плочник. Црвенка па бабичка трча по автобусот, тој не запира, а таа исчезнува во смог и кеси за отпадаци. Додека француски нинџа се влюбува и се губи во смејата на малото момче, а брзата помош јури со вклучени сирени по улиците. Каде исчезнаа сите? Низ црево за инфузија се стркалаа наназад во шишето полно шекер и ја затворија вратата зад себе. Мразам бајки, велиш. Но тоа туморот зборува. Вцуја мајки, велиш. Вцуја мајки додека ковам шајки на ковчегот во кој ги погребав сите своји соништа. Излегоа сеништа и зад мене одат. Ливен сум водач, што ме следат и гонат. Ги фатив за опаш и пикнав во конак. Ми пукна чир, велиш. Ме боли кур, велиш. За бајки и мајки, за удобни најки, за неверни снајки, за градот убав и дали пак ќе никне, за гулаби бели и птици во лет, за војна и мир во цел свет. Ме боли, велиш. Ме боли. Боли. Не знам кој е концертот, ако кружиме... Не, сосема спонтано, колку песми сакате, се што сакате. Комарци, ајде. Не. Ај кловновски чевлички за Драгана, тука не гледам. Она сака. Кловновски чевлички. Сите смуртени лица, сите восочени фейс-то-фейс со смртта лица, ги напикав во моите кловновски чевлички. Сите гладни, голи и боси, сите тажни деца, сите боли од неизлечиви болести, ги пикнав во моите кловновски чевлички. Твоето детско лице и цицки што нудат утеха, мојот покачен холестерол и твојот скршен зап, мојот прчест нос, клемпавите уши, моите смешни ноктиња и среден прст искривен од пишување, мојот зголемен шекер во крвта и твоите желудочни бактерии, моите виолетови гакички и твојот искинат чорап. Се тоа напикав во моите кловновски чевлички. Мојот шарен детски мозок и вашите скриени перверзии.
твоя туш за очи и црвен распаднат лак за ногти, твојата ефтина шнола и ластик за коса и сите тие циркони ги напика во моите кловновски чевлички. Твојата изразена 11-ка и твојот смрдлив здив, твојата вештачка вилица и мојот зголемен диоптер ги пикна во моите кловновски чевлички. Твојата празна приватност, лош сенс за додворување и моите разбеснети хормони ги напика во кловновските чевлички. Твоите 80 и моите 8 години, твојот појачан компјутер и моето зелено мече ги напикав во моите кловновски чевлички. Вашата утринска потеченост и bad hair day, вашата неартикулирана насмевка и жарко црвени образи, лошо нанесена пудра за лице, и тоа го пикна во моите кловновски чевлички. Моите крокодилски солзи и со тонови тешки воздишки, твоите недобитни ливчиња спортска и нашиот крж венецијанер ги напика во моите кловновски чевлички. Вашиот несреќен брак и тумор на кожа, вашите неуспешни обиди за бебе и моите тмурни денови ги пикна во моите кловновски чевлички. Твоите земни идоли и твојата млада од провинција, вашите брзи мотори и сите грозни седмици ги пикна во моите кловновски чевлички. Сите жртви на модата и сите жртви од сообраќајот, сите џанкери и наркоси и сите тажни, очајни манијаци ги пикна во моите кловновски чевлички. Сите фестивали на виното и поезијата, сите хиени од градскиот асфалт ги напикав во моите кловновски чевлички. Сите неискнижени фактури и калливи сиви улици, сите градски автобуси и скршени семафори, сите криви зебри и смачкани зелени жаби, сите кеси од смоки и спукани петарди ги напика во моите кловновски чевлички. Сите брза помош комбиња и сите секси сестри, сите болни доктори и сите хрватски цести ги пикна во моите кловновски чевлички. Сите светски мани во моите кловновски. Оксиморонски срекни, а сепак тажни, смешно луди чевлички. Страста ноќва нека пука и звоната нека звонат. Светот започнува тука, с ништата кај што ќе втонат. Пејте со слободни уста, пријатели, лица драги, што улиците се пусти и нема место за лаги. Танцот наш нека ги стресе вегите на точите стари. Јас и ти со чекор лесен, талкаме низ тие чари. Кога смевот нас не носи низ шума и поле живо, што ако сме голи боси, кога си имаме дивост. Светот започнува тука, с ништата кај што ќе втонат, и страста ноќва ќе пука, и звоната нека звона. Браво! Дал сонот е смрт или смрт на сон? Носи ме песно длабоко долу, вивни ме песно високо горе. Носи заборав чуден, опое миризот безот блуден. Земи го денот, стори го пепел, земи ја ноќта, таму ќе почнем. Земи ме мене под крило скриен, земи ме бесен во торба свиен, дај ми го цветот чуван од орги, дај ми го денес, друг пекол нема. Речи ми Тивко, чето моје, спи, кајање сакам, дивост дај ми. Дал смртта е сон или сонот смрт. Ова имате наслов, прва етажа около. Срце моје, трепери вагиште момент. Ти што пијано ко новородено теле, крадеше диви јаболсони слепиот танец на лудите пеперутки в поле. Што врескаше додека јас молчев преполно љубов и наивна среќа, што молеше кога премногу горд бев, сам да просам бакнежи под сводот, што се отвораше кога се криев ко дива мајка без крвава совест. Срце моје трепеги уште некое време. Време дојде кога жедно те нудев и се поеше алчно со гласот на громот, ти што камшики преградка беше за мојата нескротлива желба, што листје зрели полно беше и тогаш кога есента плукаше на се што некогаш било пролет, што израсна во длабока рана која најјасно те гледаше светот, што бараше почин во мигот за песна. Срце моје трепеги уште една вечност, ти што се криеш од нас ме водболена, немаш ништо, а ме правиш скромен, што гледаш сеја, не знаеш ништо, го исмеваш времето, а замираш Тивко, што се даваш за лаги во ноќта и ми се лутиш пред следната зора, што сакаш да владееш повтор, а храброст немаш искрено да бидеш.
ти што затишјето пред друга длабоко во ритмот го криеш. Срце мое, трепери уште денес, зашто сонот не вика милно ко жена и нема битки за нас веќе низ кој би можел брзо да те влечам. Срце мое, биди му едро дивот, ти што ќе замреш среде ова море во мракот на нечија туѓа вечер. Иако ти исечат, знам, ќе речат, видете, сито од отровна крв било, но издржи, до крајот на стихот. Јас знам дека дебело си од среќа и крвта ти е тук гнасна зашто си бесна од кајање и умрна од песна. Срце мое, трепери, срце мое, првште за миг. Кој што гледам нема некој под 18. Трепет. Со етерични масла ќе те мачкам по цело тело и по делови за кои не знаеш дека постоje, за да те однесам во етер. Потоа, за да те симнам и оладам, коцките мраз ќе ги тркалам по твоето тело. Потоа, со страстни и сочни бакнежи, повторно ќе те загреам, затоплам и така до бескрај да трепериш со денови. Work of art. Со бакнежи ќе те изваем. Сите испакнатини и вдлабнатини, сите телесни линии, секој мускул, твојата атлетска фигура, за да те имам и кога не те бакнувам. Со четка ќе те насликам, ликот твој на платно ќе го пренесам. Сите бои ќе ги употребам, да те опишам, за да те гледам и кога не те гледам. Во музика ќе те преточам, во ноти ќе те препеам, во песни ќе те опеам, за да те слушам и кога не те слушам. Можам ли? Се избришав од тебе, се отргнав од мене. Мислам ќе заборавам. Можам ли чава да ја измислам? Можам ли љубовта да ја оддувам? Можам ли да те заборавам? Болка ме пара, однатре длабоко ме остава без див. На моменти најмалку го очекувам живоста ми гасне, мислам ќе спласне. Голема црна дупка ме толчи да не ме дотолчи, да немам сила да се изгорам, да не се разбудам, издивот комплетно да го изгубам и телото да го оставам, да заминам да те заборавам. Празни. Пак чекаме утра, викаме духови. Дојдеат стрвни, а ти ги храниш. Дојдеат редом, а јас постели им редам. Дојдеат со дарови лажни за нашите празни раце, за нашите гладни усти. Ти дојдеш со порој од бакнежи, трепет, надежи и сонца во мојот мал свет. Поставаш пустош и подадени раце кон мене во утрата кога стоиш нем с каменет на студот од зидините твои. Со денот согорува магијата на тие ситни и за тебе беззначајни сати. И пак носиш немир во моите утра, а јас пак чекам со подадени раце. Камен и кремен се очите наши. Очи да пеплосам да не гледаат зборо и раце да искршам да не галат спомен, душа да миросам да не љуби надеж. А јас љубам и горам, и мори и боли твојата рака, мојата жет. И горам, и болам, и одново љубам. Пепел се сторив, вознеси ме пак. Црна Марија. Разбуди се сред ноќ, Марија, ти спиеш во мешунката на туѓите стравови. Разбуди се без грч, Марија, и подај им вечера на демоните во твојата соба. Разбуди се во трепет. Марија, нема веќе чувари на твојата чедност. Нема веќе гнев, само немоќ. Нема веќе плач, само тага. Нема веќе љубов, само потреба да бидеш нечија. Нека биде уште едно, нешто поново.
чекање. Како мост прострен на два брега небакнати стои твоето трпение. Југоре вис небесен за твоите недоречени зборови. И удолу јас пустошен за моите непремолчени гревови. А насреда, нашите погледи, непрегорни, водни, звезди полни. Добро еве јас ќе положам. Елена Пренджова. Ќе почнам со нешто најново од оваа година, од летото, посветено е на Дојран. Испратено е на конкурсот за дојрански ракување. Доридан камен. А ти, камене, кажи кого чуваш. Починатата девојка Доријана, керка на Тауријан, отиде вон земјата. Глеј каква среќа. Брзаше Дојрана да се најде на изворот да се најде со либето, кога светлината се криеше, кога темнината нив ги скриваше. Таму, на изворот во полето, таму Полин ја чекаше. Од 8 извора жет гасеше, врутка вода усни му нулуваше, самрак му на очи полусон сонуваше. 8 извора со чеп гостуваше. Од 9 Дојрана сенката му ја расветлуваше. А ти, камене, кажи како дождот кожам ти мазнеше. Починатата девојка Доријана, керка на Тауријан, починатото момче Полин, син на Прасијас, отидоа вон земјата, глеј каква среќа. Брзаше водата од изворот, водата брзаше, и од дождот водата брзаше. И Дојрана беше брзала, за ти, камене, судбата си ја беше врзала. Испадни вонка, моме, на дворо, и ти да видиш, моме, тоа поле. Силната вода брзо истекува, моме, тоа поле веќе не ке би. Испадни вонка, моме, на дворо, и ти да видиш, моме, тоа ѓолјо, каде текла вода, моме, пак ке тече, тоа езеро веќе би. А ти, камене, кажи на каде не водиш ти. Дојрана, Тауријан, Полин, Прасијас, отидовме ние вон земјата. Глеј каква среќа, фала. А ти, камене, кажи на каде не водиш ти. Дојран, Тауријан, Полин, Прасијас, нит лево, нит десно, Доридан. Само Доридан. Само направо. Добро, јас ќе со 3, а втората се вика Смртта на Божики. Излози. Во излозите куклина облечени, пред излозите лица вџашени. На стаклата прсти исполепени, пред касите редици во недоглед, сметките повисоки од платите, на производите цени поголеми од понудата, на луѓето партали од вредност, во домовите храна за ситите, во колибите снег за замрзнатите, а Исус се родил во штала. Брзање, секој на своја страна, а страната на сите е најдалечната продавница за облека, за храна, за сето она што не ти треба и она што ти треба, не ти текнува прашање што славиш, си заборавил. Славиш што си се пицнал, нозете те болат од што си се штикнал, страшни главоболки, а мисли никаде нема, фаци што мислиш дека ги знаеш и лица кои не ги познаваш. 2000 и кусур пати умираш на роден ден. Пред излозите брзање, затоа што поинаку не знаеш да славиш. Тема, кратка. Бог. Имаше убавина на која и боговите и се восхитуваа. И можеше да ја имаш. Зарем толку очајно сакаше да биде Бог. Марина Мијаковска, авторна номадска душа, 2010 во издание на Антолог. Женскост. Разговарам со течноста до мене. Каде да се скријам? Јас сум ковчег од копнежи. Јас сум другост, ни помалку, ни повеќе јас. Се смејам со тишината, рапсодија од пориви. Го стискам перово со заби, кршам костки од забрани. Се слевам во слуста од женски зборови. Играрија. Животот е игра на давање и примање. Ковел Шин. Си играм со детето во мене. Радознало, разгалено, разиграно, румено. Ова е игра со повторни препирања, патокази, простори, преломи, предизвици.
движам помеѓу редовите, нижам низа од запирки. Јас сум присутна, течна, неконтролирана, непредвидлива, непремолчена, врева. Маволе. Песната се вика да ги бакнам твоите усни. Сакам да ги бакнам твоите усни, испукани од зимскиот ветер. За мене нежни како раскошните крила на црвената пеперутка. Сакам да ги бакнам твоите усни, бледо розови усни. За мене румени како јаболко во рајската градина. Сакам да ги бакнам твоите усни и тогаш тие за секогаш да станат мои. Ќе прочитам една практична песна која се вика Зборувачка мантра. Аплаузот не е забранет, меѓутоа не е задолжителен, затоа што аплаузите мислам дека ја доведува македонска литературна сцена тоа што е. Зборувачка мантра. Ќе ти трчам гол околу зграда. Ќе му ги издишам гумите на татко ти. Ќе ти ги исолам комшиите, за да бидеш со мене. Ќе земам пожарникарски скали. Ќе се искачам до твојот прозорец на 4-ти кат. Ќе ти пеам љубовни балади со фалш глас, за да бидеш со мене. Ќе се откажам од гледање македонски народни приказни. Ќе крадам сладоледи само за тебе. Ќе те сакам повеќе од Ѓорѓи Колозов кога бев малечок, за да бидеш со мене. Ќе признам јавно дека носот ми е поискривен од твојот. Ќе ги отрујам сите што не мислат дека си најубава на цел свет и пошироко. Ќе ги отрујам и тие што мислат така, за да бидеш со мене. Ќе те масирам 5 пати дневно. Ќе се вработам во стаклара. Ќе ти ги купам влакненцата што сме депилаторка ги пропуштила. Ќе направам ари со слика од тебе и ќе ги делам низ цела. Ќе го носам твојот слик на мајца. Ќе те нацртам на огромно платно, иако не знам да цртам, за да бидеш со мене. Ќе го симнам пипското стомаче. Ќе се открих. Ќе пуштам секси брадичка за да бидеш со мене. Денот кога прв пат се бакнавме ќе го прогласам за државен празник. Земјата кај што се стапнала ќе ја направам национален парк. Јас ќе бидам чувар. Ќе земам стамбен кредит за да бидеш со мене. Ќе ти ги клемпавам ушите да те нервирам. Ќе те штипкам за задникот на јавно место. Ќе отворам љубов за мене. Ќе организирам протест против нашата разделба. На него ќе ги повикам сите заљубени. Ќе се степам и со полицајците редари за тоа мене. Ќе ги испрези за освојување. Ќе си го сменам името во Методија. Ќе направам разумен компромис за да бидеш со мене. Ќе завивам како волк по твоето меша. Ќе ти купам животинско царство. Ќе плачам како мало дете за да бидеш со мене. Ќе те прогласам за единствена страна на светот. Ќе ти наберам сончогледи и 4-листна детелина. Ќе ја завртам земјата наопаку за да бидеш со мене. Затоа што ова е практична песна, некој слободно може да си ја земе. Мене ми успеа. Или следната. Јас сум Миријана. Записала поето многу да ви гледат мурно. Суштината. Пред огледот свој на стаклото масно ликот се реплицира од илјада лица и патува до бесконечноста во препочитокот на светот, а на врвот на планината птица, која за љубовта го дарува својот пев, стравува од осамато, од ѓаволските илјада лица, кои од бесконечноста ретроградот пристигаат во стаклото матно, во суштината на огледот се збира повторно во погледот, по точката на крајот повторно пита. Еден е огледот, еден е погледот од една лика. Љубов.
прашањето се добива одговорот за вистината од аглите на свеста, чии заклучоци лежат во темнината, стравувајќи да не ја сгрешат по толкувањето точно вистината. Не е никаков хендикеп, таа не се прикочува во зборови земски, се јавува во пеење од гласови ангелски. Не може да се објасни чувството, состојбата на душата со логично и рационално наредени букви, или тоа што ќе го видиш од правилата на играта, веќе сме станале кукли. Единствено дозволи на интуицијата да дојде до тајната на нештата, од аглите на свеста и заклучоците илуминативно ќе блеснат. Не е никаква еурека спознанието на вистината, туку само што длабоко лежи во душата од колено в термината. Повторно почнуваш со тие твои излитани фрази. А знаеш, не можам да ги стварам. Не се во досегот на мојата терминологија. Не се во мој стил. Изразувањето ни е толку различно што и сличностите ги бараме во сите тие ебени различности. Моите минути на трпение полека, но сигурно почнуваат да гаснат. Твоите неочекувани изливи на непотребни емоции безсмилосно ме празнат. Па сум налик на изцедена крпа. Сите соков, сите капки, сета живост, се ми земаш. Ме смалуваш се повеќе и повеќе за на крајот конечно да бидам само точка. Само еден мал дел во прекршена реченица која толку многу сакаш да ја кажуваш на секого и секад. Тешко се разбираме. Ехото на твојот гласен говор во мене создава напнатост. Тоа знае да изнервира. Но моето молчење во моменти на испразнетост може би знае уште повеќе. Совршено неуспешно се совпаѓаат нашите начини и облици на комуникација. И тоа оди во недоглед. Ти по своето, јас по моето. Тука нема место за компромис, но се уште си пред мене, а јас се уште не за мене. Уште слоевитост од погледи. Слоевитост од погледи се реди по полиците во аголот од собата. Сумничавата повлеченост, туткана во малото тело, прави да си малку понастрана, оддалечен од големите нешта. Црвенилото од образите избликува надалеку, провојувајќи се низ отворените прозорци на лик на ветрот, што ги дува долгите коси. Зелените мисли во нашите умови остануваат во позадина. Нив не ги истакнуваме. Ти молчиш и срамот те совладува. Мене ми е малку непријатно, но не се обидувам да го скршам моментот на бесконечна тишина во кој се раѓаат и лјаднеци скриени мисли. Плачи, мајко, други ще дишам. Подоцна, премногу доцна ќе. Ќе ми смрзне ликов во тишина од темнина глас не ќе ми чуеш. Плачи, мајко, кога јас што пеам за птиците што деца се за мене, за цветот што одбива да свени. Мамо веније ги пече порок, и доцна ноќи очиве ги гори. Сега го, јас не сум некој пророк на раката на сонот ме кори. Овде дојдов само за да пеам. Уште колку? Кој може да каже? Темен спокој од таму ме лаже. Јас овде имам не само една, ами 100, 1000 мајки, бе. Која наутро ме буди бедна, која овошки минути бајки, не успива во звездени ноќи. Мајко кога кучињата вијат, а јас слушам, не можам да спијам. Песна за жена. Темна, тивка, топла си љубов моја ти. Барам прошка од лудите, храброст од музите и ништо од тебе. Барам леп од гладните и крутка земја од обесените. Барам спокој во недоглед и мир во пушките, искреност под маските. Сите нешто барам, нежност од силните, гнев од покорените, дивост од живите, гордост од мртвите. Ништо од тебе. Го барам од другите тоа што умрело во мене, го барам во себе она што ги плаши сите, дрскоста да живеам без да владеам со тебе. Темна, тивка, топла си. Демони, дајте ми срце од оган, музи, крилја искајте, они се несу на вечерва на стравот ред да дивее. Не ушенна на хектора. Приспивна тажалка,
Кога ќе испеам и последната песна, голуби растргнат со очај од мракот врз мојот почим. Не давај, пријателе, мернак да ги лади мои очи. Скакулци ќе го шепотат тогаш моето име кога не слушам никој. И деца со образи од цвеќа ќе бдеат во заборот на никој. Не давај слики да лажат за сето она што не умеев сам да го кажам. Кога еднаш веќе да зборувам нема да можам. Кога земјата ќе има власт над сите трепети и збори. Кога ќе капне и последната солза во пехарот на мојот смех. Не давај, не ми го да го претвора во крев. Штом прстите веќе неќат сум да кршат копнеш, не вели дека денот заминал со мене во неврат. Зашто каменот ќе ми е мајка, а зракот брат. Зашто конечно ќе бидам малку повеќе од допир, малку подобра ценка, малку поголем од правта и од мене ќе никне лекот за твојата болка. Не давај, пријатели, да ме претворат во кристал, зашто од сите вас заедно пев помалку. Не давај со мене да полнат градини на сомнеш и процепи во ветрот. Кога ќе исправим последната песна, мирен и распослан пред билките кревки што веќе не се живот. Не давај, пријателе, да ми ја земат и последната дивост. Некој ми ги обрал мислите од мојата градина. Некој ми го исклучил сонцето како ног на луна. Некој ми ја претворил во стелнината и огнеа бистра со својот мирис. Некој е заборавил реалната укучена и ги е преносил стиховите. Некој во зорк ми ги превртел полиците со книги, мислејќи дека се доаѓаат на хајбите. Некој го одрамил во бленот на мапами, но таму веќе одамна ги нема старите пари. Некој го извадил паркетот, некој ги искршил цидовите и ги ишкртал во судовото човештво. Некој ставно уживал над моите еротики од основа. Некој ми искал водата на рибите од аквариумот. Некој пак залуд ме очевно ја барал, но никој. Никој не знае дека јас со зимката од моето срце ја чувам во... Се вика будење. Викај, ма не викај погласно. Во еден поинаков детски час. Бевме деца кои секогаш ги собиравме своите сликички за да ги пополниме албумите. Бевме деца насмеани и кога ги се искрештевме во некој од малските дворови, додека правевме попис качени на некоја жарена кајсија. Бевме деца кои живеат во стриповите и играат челикни со новите. Деца кои ги нервираа и селените станари со топкањето на топките во брезовите. Бевме деца со умиња несмрсно испишани по зидовите, со мисли затворени по хидрантите, со зовриени срца кога ги газевме собствените и туѓите сенки. Бевме деца кои ги дзиркаа жените од приземјето додека се бањаат. Немавме лоши мисли. Бевме деца. Сега страдни, по детската жега се будиме како деца за да се приградеме и подпивнеме од спомените и годините кога бевме деца. I had a dream, имав сон. Сакав 1,70 м, црни штикли и тегет буба, металик, кабриолет, бели нозе, долга коса и цицки како Моника Белучи. Тегет фустан со бели точки. Пред воланот, бела ружа и црвено светло на семафор. Немам буба, бела ружа, ни фустан, ни тегет немам. Само бели точки во очи. Fuck you, Disney. Волт Дизни ми го уништи животот. Моите метафори се Дизнилайк. Кучињата секогаш се на пат кон дома. Мачките имаат сина крв. Птиците водат бјути контест. Пепелашка, Снежана, Снежана, Пепелашка, Снежана, Снежана, а гавраните зборуваат шпански. Секој утро ревносно ме будат фуера, фуера, фуера. Тие врескаат и јас излегувам од дома. Но никогаш без својата песна во глава на репит, мојата неверојатна имагинација и моите карма прстенчиња. И почнува. Дизни перцепција на светот. Рапсодија од бои кои шумат во мојот ум. Старите баби се маскирани злобни кралици. Дедовците, мудри кинки, старци или волшебници. А децата, па тие воопшто не растат. Малите маченца се опашни лавови тигри. Гуштера крокодил,
Зградите си наетат на гравитацијата и сите закони на физиката. Пауза. Мирисна липа. Земете пауза сите, вели режисерот. Актерите се опушти и одлепи од својата лепенка метафора. Мирисна липа. Дишете длабоко. Мирисна липа. Вдиши, задржи, издиши, брзо пак вдиши и акција! Продолжува мюзикл. Камера, вклучувај вивид филтер. God, play some motherfucking music. Everybody, dance, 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 just dance. Gonna be okay, just dance. La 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 la, just dance. Драгана. Јас ќе прочитам по една песна, имате полиграф Звонко Танески од Братислава, пошто поздрава се да присуствува овде. Замоли да читаме на негова песна и ви поздравя се пошто е добиш. Исто е. Сакам да пишувам песна за тебе, да те соблечам од сите метафори, метоними и етикети, да бидеш гола вистина, официјална и прифатена од надлежните како цврст доказ во самоодбрана. Сакам да пишувам порака до тебе, да те опишам како слегуваш кон мене со погледот прибран, без да се свртиш наоколу. Колку за проверка, да не те следи некој нескротлив и непримерен. Сакам да пишувам имейл до тебе, да потонам во твојата виртуелна нежност и да самувам савној пред мониторот вклучен, да не ми изгорат очите од мракот, пред да те видат најаве по подолго време. Сакам да пишувам писмо до тебе, да те наградам со милост, да ја имаш како резерва или вишок, како сакаш. Само подзабораваш да се насмевнеш за поздрав. Сакам да пишувам, ама веќе се премислив. Така продолжувам и натаму да сакам. Една од ги поздравести, многу кратка. Додека спијам, не сонувам. Мислам на тебе. Револуција. Не сакам, не прифаќам, не се согласувам. Паралелните светови се илузија, носат лимитација и не секогаш се плодни за имагинација. Амнезија сепак не е опција, затоа кревам револуција. Кревам револуција против секаква репресија, опресија и депресија. Кревам револуција против сите лажни идеи и ставови, лажни верувања и убедувања, лажни помирувања и ветувања. Кревам револуција за општествена солуција. Кревам револуција за политичка еманципација. Кревам револуција за социјално еднаква дистрибуција. Кревам револуција за интелектуална селекција. Кревам револуција за граѓанска акција. Кревам револуција за сеопшта инспирација. Додека јас го слушам срцето како ми труба на врата и мозокот како ми зборува во плеч, што правиш ти? А вие, што правите вие? Може би волите љубов со некој или со самите себе си? Може би уrinирате за некоја примушка или пак се давите во храна која ви гуре стомак? А јас не волувам на некој непознат, но голем цар. На некој непознато, но голямо царство. Скриено, не можам да го видам. И продолжувам да слушам и да се врчам, молејќи го мозокот што побрзо да се поведе. Трубадуре мој, каде си? Да не седиш покрај камен, се подаваш на птитки од туга. Или си изгуби за саксофон, да носат црни усни и разлејани прозори. Да не лежиш под на дрва, се плашиш да излезеш од шумата на мисли, каде си сам и далечен, многу далечен. Трубадуре, ти си никаде во New Orleans. Знам, ти си таму, те гледам како танцуваш, но со кого? Трубадуре мој, со кого? Си замислуваш, сам си, те движи умот, ти му веруваш, но сам си. А сега веќе е ден, оди до креника. Таа е, трубадуре мој, на топи. Едно за нашето драго Скопје. Скопје улица, покриена со златни лисија што шушкаат под нозе и кукавци што врескаат и скокаат по вир. Скопје Пердов, врцнат во мастело и капка размачкана на вестник. Скопје маж кој се плаши од жена аз, скриен во рака. Скопје чаша, преполна и ладна, која се издава во вестник. Скопје чат, ламп или надвор, од цигари или парками. Скопје чевел, испрскан од дожд, качена штифла или припиен до бујка. Скопје магла, зимска или смок, од спиени луѓе или кучени мутари.
Скопје стап во раката на овчар што мафта скудара. Скопје прозорец, тиснат на туѓе што бестрам никнува и вирае до небо. Скопје музика, разлејана низ маси, пробиена низ усти и јазици. Скопје екран, залепен на зид, расширен и растегнат, виси над нас. Скопје карми, рубин, ова е чудна лифрова бирда. Скопје кола, запражна, без кочијаш, без зати вештава. Скопје средба, на вчера, утре, завутра, да бакнеш, мигувања кратки. Скопје љубов, без љубов, кревет не си обеш наместен. Скопје телефон, расипан, цело време прмчи праќа си го пушта. Скопје стакло, замаглено, со отисоци незини небови, небови. Скопје книга, непрочитана, вестник, длабоко проучен. Скопје вест, свет, текст, вет. Скопје се што сакаш. Лео Куцки на пот, пастелини мрсни боли водицу парача. Скопје балет, волет, хор на патронат, пионер на синаш. Скопје тоа подпустен од пребава милиона под своите шарени карки. Скопје светло, што ни да славо свети, а ни да пржи кужа. Скопје блес, со мирис на мируди разни, завршки јаки и нозди раштитени. Скопје кафе, и благо и горко, таму, па ваму, повеќе таму. Скопје чоколадо со мешан овош, руски чај со давен бисквити. Скопје дете, незраво и бесно, со желби нежалби со сон не сон. Скопје на суница, која немаш кај да фрлиш, а која свесно ја развиваш и разликаш и негуваш. Скопје тоа што го сакаш или не, го вразиш и плукаш, го гушкаш и милно галиш. Го биваш со бахнеш или смртни погледи, го прифакаш или уфрлаш по сирача. Го будеш со нож, филузни му оставаш. Го тулеваш со вино и вистина дознаваш. Го кажеш се поедневна гостили силно со гон. Му се дераш тивко и ничино, му чепотиш любовно. Сакаш да го залеваш со кулерец, да го закачеш на плафон, да го гледаш, со надеж дека се менува или дека останува ист. Да му оставиш печат, а тоа е препон со букви сега пред. Скопје скупи или снупи, јас ти, тој, таа, и ние, и сите, цртан тум пред вести и убрав, река, полурека што тече и носи градината кој знае каде. Дом на било кој кат, далеко или близко, чаршија, пазар, складишно натопан. Скопје е мост што поврзува и разделува, фестивал кој ми курне уши. Скопје е плакат през плакат, клека, дамка, точка. Скопје е се што или свашта. Скопје е ерор на Балтазар, клишка што скрпшува до булка, глумница нискромна, пијаница што жедната булка да остане голата рака. Чекање. Кога доаѓаш, понеси со себе скрп и солзи. Откопај гробнина и од неја земи го јадот и фрли го бегло на пците крај патот. Исцеди мачнине од рацете во мракот збогум што ти велат и суви се подаваат на куќниот праг. Зауши го мајчиниот глас. Раскини го татковиот стисок. Таму нема бели утра за тебе. Таму нема поток студена вода за твоите севди жарои. Таму нема спокој за твојот момчешки јад. Солзиде од молк, дзидој од мака. Згрчени усни во непрснат вик, свиени жили под сончевиот сач, стуткани очи за неонски сјај. Овде има неродени утра. Овде има неисплакан јад. Овде има два извора сушни, од твоите зборои ќе потечат пак. Земи го либе последниот здив. Кини се по темница, по тамина оди. Подај го викот на громот, на огнот, и моето срце ќе распланти в мрак. Комарци. Ја пролевав својата крв туку така. Самата. Ќе замавнем и е тетија собствената крв замачкана на зидот, а на место морници чувствуваш задоволство. Сладка одмазда. Ме правили тоа самоубиец. Ја пролевав својата крв од туѓо тело. Чудно е да гледаш собствената крв како дамка на зидот, а се уште си жив. Може би еден ден ќе ми ја испијат сета. Може би еден ден јас не ќе се разбудам, а мојата крв се уште ќе живее во нив. Комарце 2. Вампирите не ме оставија да спијам. Ја цицаа мојата крв свирејки на чешелот. Чешелот беше крвав. Бесни змиски јазици се пробираа низ запците. Видов заби и сурли, видов мамути и оган црвен. Видов крв како лизга низ чешелот. Ставив
китки босиле околу својата глава и лежев така како мртовец, надевајќи се дека одвратната слика ќе ве одврати од одвратната намера. Помарци чези. Деца. Пролета низ воздухот грациозно и одмерено, премногу елегантно за да си мува. Екстравагантен дотам, што не би застанал на хоризонтална подлога. Како отмен господин, циничен и горд, како вампир, кој ја мами во еротски занес својата жртва пред да ја загризе во вратата. Ти остави влошката на видно место. Ти само шмукај и не додевај ми. Песната се вика овде песна за еден ден. Овде облаците се огледуваат секој утро во немирните вирови и тоа бесплатно. Овде бизнисмените имаат богати фирми и плаќаат данок со нечии скапи солзи, а враќаат кредити во човечки судби. Овде зборовите и животите не вредат ичпари. Овде купуваме разни болести и ужаси на репо со купончи. Овде ако ги мразиш и ако ги понижуваш другите, те наградуваат со лижавче или бомбонче донирано од некоја педофилска асоциација. Овде и само овде не се продаваат гробни места, зашто луѓето сами на себе си носат зомби име и презиме. Овде сонцето и месечината секојдневно се кажа што инвестирале светлина, а никогаш не им се вратило и сега се приморани да работат со загуби. Овде ако јас само јас, значи, пишувам песна што можеби ќе се продаде за еден денар, а мене ме чини цел еден живот. Овие сите одлични, али ајде. Мудрец со тенки прсти предлага да пиеме оцет, а да велиме дека е мед. Мудрецот со тенки прсти се напива чаша оцет и тврди дека е мед. Се напивам чаша оцет, види не види, оцет е. Ех, да бев глуп како мудрецот. Ова ја викам на Атлас. Джин под светот со светот на плеќи, свиен грб и спотено чело. Коските крцкаат под светот. Джинот гледа за дридови. Тревата е зелена под него. Должноста е света, велат. А што со мене? Джинот гледа под себе, го гледа теретот над себе. Што сум сгрешил пред Бога и луѓето? Пушти го светот, си вели. Ова е така малце. Каде си ошол да ги видиш чудата на советскиот ум? Джунглата со комарци и идоли? И дивјаци со мртви очи? Каде си ошол да ги видиш чудата на светскиот ум? В пустина со змии и акрепи и мртовци со скапани заби. Умот не е таму, друже. Умот е кај што животот е. Ајде помисли малку, каде е животот? Толку. Последнава е резултат од заглавување 2 дена без интернет со маратон со Џон Вејн и неколку книги што мислев да ги прочитам више дужа. Двајца каубојци, тројца поети. Милтон, Бајрон и Томазо Маринети. Во сумњив хотел, во исушен бордел, стрпливо чекаат од судбата свој дел. Под прозорец ангели, зад вратата шериф. Милтон скока на надвор, Бајрон тера кејф. Каубоите прават ѓурултија, а и Бајрон оди во Грција. А кога стивнува прашината, останува само еднината. Ќе прочитам еден фрагмент од пописот Меша на годината, поема со масни наслови. Тој е нов жанр. Пијано на автобуска станица Мешето на кони прашува за правецот на ветерот и ги крши нозете на стоногалката што ги збунува патниците. Сета историја на светот ја собира во кутија од кибрити и ја фрла преку рамото.
Очите ја преземаат формата на листот од багрем. Прстите им го отстапуваат местото на предувите угодалата. Се менуваат имињата на планетите. Часовникот се поместува неколку векови поназад и неколку минути понапред. Тоа мише стигнува навреме на пладневната свеченост на уништувањето на светот и зачувува трепка од заспана жена за новиот почеток. Тоа мише набавува нуркачка опрема пред да го научи јазикот на рибите. Добива амнезија и успева да го зачува споменот за гуменото пајче и шампонот што ги пече очите. Треба да се замисли светот како плоштад со базен наместо папок и да се нурне во него. Треба да се напушти сопствената кожа под дрвото на сознанието. Треба да се стане едно со капките што ги фрла мешето на годината кога скокнува во базенот. Ова е малку будење еден, кога посозреав малку. 8 и нешто. Во твојата постела вечерав четвртна соница со огнена музика. Таму ги наживеа сите твои идни фотографии. Во твојата постела се туткав и покривав со изгушваната постелнина од метафори. Таму и денот и ноќта се лизгаат низ ролетните како човечки тела под рентген. Во твојата постела, иако те нема, јас те гледам како вклучен аларм и лед диоди што ми велат. Досадно е сам во сонот. Рад се бели перија, памучни преградки. Два духа во едно битие, две срца. Целата трепера, облечена, полугола, гола. Но силите ме издаваат. Јас сум... Ноќта плове во земјата на сластите. Неотрезнета глава, недосушена долга коса. За него се е шок, а за мене исповед. Втора невиност. Без тебе. Без тебе ќе бидам жена метеоропат. Ќе ги надвиснам темните облаци дури кога има сонце пред твоите очи. Празно ехо во времето. Без тебе. Ќе бидам мистична жена, која знае да сокрие се, дури и љубовта која никогаш не замрува. Празно ехо во времето. Без тебе душата ќе ми биде приоритет, а на срцето ќе му дадам нова опција. Абсурдот е само горчлива мисла. Празно ехо во времето. Без тебе копнешот е пријатна аура на трошка утеха. Сон, амбис. Кога веќе те нема, останува само празно ехо во времето. Спојте се, ој небе и ти земјо, болснете му, милостиво и штедро. Велики сте, луѓето ве слават, браќата мои храмбелки ви градат. Сестрички, морници ми минат, камења да можеа да зинат, жртвата за храмот да ја сменат, несрекна погибел те спасат. Дигнете се, камења ви тежат, убавино, нас богови не ежат, небето за храм крв бара, тело. Ке помогнем на браќа храм бел што градат, солдетенце да не страда од дело. За него оставете ме молам, моја десна града.